Штипски стипион по втор пат се обидува да воведе наплата на паркинг места по пат на СМС пораки. Директорот Игно Иванов вели дека документацијата е испратена во Советот за јавни набавки и очекува овој пат да немаат проблеми. Тендерот за паркинг места веќе е во тек, го вратија еднаш, значи ние повторно го праќаме до Советот за јавни набавки. Верувам дека во најскоро време, можеби за месец дена веќе и тој тендер ќе излезе, така да ќе дојде до имплементација на овој СМС паркинг систем во нашите паркинг места, па верувам дека и граѓаните ќе бидат задоволни. А се надевам дека и добивката на јавното претпријатие Стипион со овие СМС пораки ќе се зголеми. Пред речиси 4 месеци во Штип се намалија цените на годишните и месечните карти за паркинг местата. Иванов забележува дека досегашните анализи покажуваат оти граѓаните оваа година најмногу се заинтересирани за годишните карти, наместо за месечните. Досега само двајца граѓани имаат извадено месечни карти. Значи, имаме зголемување, многу, така да речем, зголемување, многу зголемен интерес на граѓаните за баш на овие годишни паркинг места. И верувам дека тука ќе имаме зголемување, а ќе имаме пад на дневните потрошувања на билети. Годишните карти за паркинг местата за жителите и за вработените во фирмите и институциите кои работат во централното градско подрачје изнесуваат 1000 денари.